Opština Карпуш традиционално доделува дидактички материјал на градинките на нашата територија, се со цел за подобро да се одвива образовниот процес во системот на дечја заштита. Со ова сакаме да даваме уште еден дополнителен потик во воспитувањето и развојот на нашите најмлади жители. Денес кога го правиме за сите 4 детски градинки, како што е Мајски цвет, во кој што денеска се наоѓаме, како што е Пролет, Детска радост и, освари, Распејана младост и Орце Николов. Тие се нашата гордост, овде се воспитуваат нашите и образуваат нашите најмлади жители, за кои што очекуваме дека во иднина некој од нив ќе биде Нобеловец или некој од нив ќе биде добар доктор, добар инженер, добар работник, но најбитно е да воспитаме да бидат добри граѓани на Карпуш и на Македонија.